На стартот на новата сезона во четирите конкуренции од супермладинската лига половичен успех на младите надежи на фудбалскиот клуб Победа. Во четворо мечот со врсниците на Академија Пандев забележани се две домашни победи, а претрпени се два гостински порази. На стартот кадетите и младинците на Победа ги загубија мечевите на гостувањето на врсниците на Академија Пандев во Струмица. Во првиот меч кадетите загубија со 1-2, полувреме 0-1, откако губеа со 0-2, се вратија во игра преку Благојче Ристески кој намали на 1-2, а на самиот крај не искористија Зицер шанса за реми, кога неколку мина беа сами пред противничкиот гол. Во вториот надпревар младинците почнаа рамноправно играа гал меч се додека него примија првиот гол во финишот на првиот дел. За потоа во второто полувреме, на брзина за само 8 минути да примат уште 2 гола и на крајот претрпат убедлив пораз од 0-3. Младинците на овој меч и немаа спортска среќа затоа што слободниот удар на Свртиновски на 0-2 заврши во стативата, а потоа не беше искористена уште една изгледна шанса. Во пионерскиот двомеч на теренот со Вешчачка Трева во Прилеп, остварени се две заслужени победи во двомечот Победа Академија Пандев. Помладите пионери забележаа триумф од 3-1 над врсниците од Струмица во меч во кој сите 4 гола паднаа во второто полувреме. Откако гостите во првото полувреме не искористија неколку шанси, а неколку одлични интервенции имаше голманот Марковски, во вториот дел фуриозен почеток на избраниците на тренерот Мирчевски. Во 49-та минута Попантовски го откри резултатот и ја доведе победа во водство од 1-0, во 53-та Асески Печарески зголеми на 2-0, а потоа гостите намалија на 2-1. Конечните 3-1 ги постави капитенот Јосифовски во 69-та минута. Во вториот меч на пионерските генерации немаше толку шанси и возбудување како кај помладите пионери. Се играше потврдо и со малку шанси. Најизгледните беа за избраниците на тренерот Петрески. По неискористените шанси на Дебрешлиовски и стативата на Јошевски, правдата беше задоволена и победата стигна во 68-та минута откако Бубков ја искористи лошата проценка и некоординираноста на гостинската одбрана и со глава ја закачи топката пред голманот Алчевски за водство и триумф на својот тим од 1-0. Во второто коло, кадетите и младинците на Победа ќе бидат домаќини на врсниците на Шкупи, додека пионерскиот двомеч ќе се игра во Скопје. Во второто коло, кадетите и младинците на Победа ќе бидат домаќини на врсниците на Шкупи, додека пионерскиот двомеч ќе се игра во Скопје. Во меѓувреме, младинската комисија на ФФМ го изврши пролонгираното жребување за купот во сите младински конкуренции. За разлика од минатата сезона, кога најголем дел од генерациите на Победа, во осми на финалето првата елиминацијска фаза беа домаќини, оваа година скоро сите гостуваат. Така жребот сакаше младинците и кадетите да играат со врсниците на Македонија Ѓорче Петров во скопската населба Ѓорче Петров, пионерите на Шкендија и во Тетово, а помладите пионери на Академија Панде во Струмица. Единствено на свој терен домаќини ќе бидат Петлињата, генерацијата 2004 и тоа со врсниците на Аренова. Над преварите од осми на финалето во кое се игра еден меч, на програмата се наредната недела од 11 до 13 септември. Изминатиот викенд во Кавадарци се одржа Балканското првенство за сениори во џудо. Организатори на ова првенство беа џудо федерацијата на Македонија со техничка реализација на џудо клубот Кожувченка од Кавадарци. Учество зедоа вкупно 8 земји: Македонија, Црна Гора, Босна и Херцеговина, Грција, Бугарија, Албанија и Косово. Во составот на македонската сениорска репрезентација беа и 5 репрезентативци членови на џудо клубот Сејшен. Во поединечна конкуренција Александра Најдоска во категоријата 78 килограми го освои второто место. Христијан Ѓураков во категоријата 81 килограм беше трет. Марио Тошевски, категорија 73 килограми го освои второто место. Христијан Ѓураков во 81 килограм беше второпласиран. Тошевски во категоријата 90 килограми се пласираше на второто место, а Глигуровски во категоријата 90 килограми исто така го освои второто место. Во екипното надпреварување во полуфиналната борба, селекцијата на Македонија ја победи Албанија, а во финалето Македонија загуби од Босна и Херцеговина.